Недела во 13 часот на плоштад Магнолија ги каниме сите битолчани од општина Битола, се разбира општина Могила, и граѓаните на Македонија да дојдат да присуствуваат на овој протест, општонароден протест против регионалната депонија. Како што кажавте, во Битола постои една огромна централа за производство на електрична енергија, кој што произведува 75% од струјата во Македонија, а таа се вика, сите ја знаат вероватно, РЕК Битола. Не труе секојдневно, 24 часа. Ние сега треба во Битола да го бериме ѓубрето од 18 општини од Македонија и тука да се складира во тие огромни дупки што ги направија за време на последните четири-пет децении, копајќи го јагленот. Значи, што е Битола? Депонија за ѓубре, септичка јама, зборувам општина Битола и Новаци и така натаму, ова го турка ова влада, што е на власт со ДПМНЕ, ДУИ и ВЛЕН, извини, не е ДУИ, ВЛЕН и Знам, и така да јас мислам е ова разочарување огромно за луѓето што живеат во општина Битола, општина Новаци. Затоа ги повикувам во недела на плоштад Магнолија во 13 часот на 8.2 овој месец ќе имаме протест. Да дојдат што помасовно, за да го кажеме нашето незадоволство и точно да кажеме, а сега ќе кажам, дека не смее во ни една општина во Македонија да се гради депонија за ѓубре, каде што 18 или 15 или 20 општини ќе го носат ѓубрето. Тоа е невидена еколошка катастрофа за таа општина, за тој регион. Секоја општина во Македонија треба да се изгради не депонија за ѓубре, денес сме 21 век, да се изгради фабрика за ѓубре, каде што ќе се покрај селектирањето и ќе се преработува. Значи, има денес модерни технологии што од ѓубрето се произведува струја, вода, тули, се произведува асфалт и така натаму од пластиката. Значи, има компании во светот каде што може да им платиме, бидејќи ние немаме таква технологија, мора некоја компанија да дојде и да изгради во скоро секоја општина. А каде што се помали селски општини или стварно помало некое градче, тогаш можат тие околните што се во близина да се здружат и да изградат една фабрика за преработка на ѓубрето. Како што кажам, значи, ова е стварно жалосно и ова е идиотски потез на владата на Македонија, на градоначалникот на општина Битола и на Новаци и на советот и советниците од општина Битола и Новаци, кои што изгласаа да се изгради ова регионална депонија. Значи, нека сватат една работа, ние све ќе направиме да ја спречиме. Но